моменти ги будат најдобрите спомени. Тие не подсетуваат на семејните приказни што сте ги доживеале и со нас. Бидејќи ние сме дел од вашето секојдневие, се грижиме се да оди лесно. За да може да се посветите на моментите и на луѓето кои ве прават среќни. Дел од традицијата, дел од семејството, веќе 70 години. Корење.